И оваа година кичевските пензионери пројавија голем интерес за двата проекти наменети за пензионерите, бањско-климатска рекреација и бесплатен туристички викенд, а истите, како што истакна раководителот на кичевската филијала на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување Ристо Поповски, се пријавиле во септември и октомври минатата година. Пријавени за бањско-климатска рекреација, пензионерите од Кичево ги користат дебарските бањи. Имаше негде околу 140 пензионери. Од тоа 64 пензионери добија за тоа да ја користат оваа услуга, додека другите пензионери, поради тоа што веќе еднаш ја користеле или други причини, не ја добија оваа услуга. Како друга новина која веќе неколку години, по оваа втора година која што исто така им се дава на пензионерите, беше и бесплатниот туристички викенд. Овој викенд е од петок до недела, со тоа што имаме едно ноќевање во хотел. Пензионерите од Кичево и исто оваа услуга ја користат во Охрид. Двата проекти се комплетно бесплатни, а изборот на тоа кои пензионери оваа година ќе ја искористат можноста за бањско-климатска рекреација и туристички викенд одлучи меѓуресорска комисија врз основа на повеќе критериуми, како што се висината на пензијата и незиното време траење, а предност имаа и лицата корисници на пензија кои што користат и паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност или слепило, со кои ќе имаат и право на придружник за време на бањско-климатската рекреација. За реализација на проектот се издвоени 780.000 евра од буџетот на Република Македонија. Со овие два проекти планирано е оваа година во целата држава да бидат опфатени околу 8.500 пензионери, односно 3.000 пензионери да искористат можност за бесплатен туристички викенд во туристичките центри во Република Македонија и околу 5.500 пензионери да бидат дел од проектот бесплатна бањско-климатска рекреација. Ова е 7 година откако овие проекти ги спроведува Министерството за труд и социјална политика, со што досега ги искористиле околу 32.000 корисници на пензија од целата држава.